Царицата на водите. Си бил еден многу сиромашен човек, кој на брегот на реката имал една мала нива насадена со грав. Штом ке созрел, гравот преку ноќ исчезнувал. Стопанот не добивал ниту едно зрно. Најпосле на сиромавиот му здоделало постојано да работи за некој друг, па решил во секоја цена да открие кој му го краде родот. Еднаш, додека тој го чуваше своето поле, догледа една прекрасна девојка. Таа одеше меѓу стебленцата и наведнувајќи се, поред го береше целиот грав. Човекот внимателно и се доближи и ја зграбчи за рака. А така, значи, ти ми го крадеш гравот, затоа сега ќе те одведа кај мене дома и ќе бидеш моја жена. Девојката почна да вика, обидувајќи се да се ослободи од неговите раце. Пушти ме, никогаш повеќе нема да ти го крадам гравот, никогаш повеќе. Но селанецот не сакаше да ја пушти. Најпосле девојката се смири. Добро, ќе дојдам со тебе, но внимавај, никогаш немој да ги колнеш оние што живеат под вода. Селанецот се согласи, ја доведе девојката во својот дом и се ожени со неа. По свадбата неговото богатство почна нагло да расте како на некој волшебен начин. Тој си изгради убава куќа, купи робови, набави многу стока, многу имот и стекна многу пари. Времето си поминуваше, а жена му беше се позамислена и се порасејана. Таа беше толку расејана што дури почна да заборава да им даде на децата да јадат и тие одеа валкани и парталави. Куќата беше неуредна и нечиста. Робовите почнаа да избегнуваат работата и по цел ден се караа бидејќи немаше кој да ги надгледува. Домакинката по цел ден спиеше, боса и разбушавена со искинати фустани. Кутриот целонес беше мирен само кога по некоја работа ќе излезеше од дома. Но штом ќе влезеше во куќата, само што ќе го пречекореше прагот, на него ќе се историја разни пцовки и прекори што дури му се чинеше дека ќе полуди. Децата плачеа од глад. Тато, ми се јаде, тато, сакам да јадам. А рабовите постојано меѓу себе се клевета. Господару, заштити ме, овој ме измами, господару, заштити ме, овој ме удри. Вистински пекол. Тој беше толку потиштен од сето тоа што гледаше колку што може поретко да биде дома. И така еднаш, измачен од неподносливиот живот, тој тивко рече: проклети да се оние што живеат под вода. Младата жена одвај чекаше да ги чуе тие забранети зборови. Таа одамна мечтаеше да си замине од тука, бидејќи беше царица на водите и од се срце сакаше да се врати во својата река. Таа веднаш стана, истрча од дворот и запеа: за се што видовме тој час, Калунга, се што представуваше срам за нас, Калунга, кој вечно мене ми служи, Калунга, со мене срекно ќе се дружи, Калунга. Домот ќе го прими мој Калунга, под вода длабока ќе плови тој Калунга. Кажи каде се криеш, Калунга, за секогаш си ги навредил тие, Калунга, што живеат под вода, Калунга, таму каде што ќе се родат, Калунга. Тогаш селанецов чудовидено извика: не оставај ме, жено моја, не оставај ме, но никој не можеше да ја задржи. Таа замина и по неа тргна и децата, робовите, коњите, биковите, се што беше живо. А кутриот селец се фати за глава и почна да моли: не оставај ме, жено моја, не оставај ме. А таа ниту се сврте и продолжи по патот, велејки: за се што видовме тој час, Калунга, се што представуваше срам за нас, Калунга. Потоа, откако заминаа луѓето, по неа тргна и мебелот, облеката, се што беше купено со нејзините пари. А селанецот трчаше по нив, облечен во стари алиште, и молеше: не оставај ме, жено моја, не оставај ме, но се беше залудно. Најпосле под неа тргнаа и куќата, трлата и се друго. Кога стигна до реката, младата жена заедно со сето оно што одеше по неа, исчезна во водата. Сиромашниот селонец живееше бедно како и порано и обработуваше нивата, само што сега царицата на водите не му го крадеше гравот.